Bitte. Ты молом. Ты молом. Danke. Благодарам. Благодарам. Entschuldigung. Извини. Извини. Ich möchte das. Гусакам ова. Гусакам ова. Ich möchte mehr. Сакам уште. Сакам уште. Ich weiß. Знам. Знам. Ich weiß nicht. Не знам. Не знам. Können Sie mir helfen? Можете ли да ми помогнете? Можете ли да ми помогнете? Ich mag das nicht. Не ми се допаѓа ова. Не ми се допаѓа ова. Ich mag dich. Ми се допаѓаш. Ми се допаѓаш. Ich liebe dich. Те сакам. Те сакам. Ich vermisse dich. Ми фалиш. Ми фалиш. Bis später. Се гледаме подоцна. Се гледаме подоцна. Komm mit. Дойди со мене. Дойди со мене. Biege rechts ab. Сврти десно. Сврти десно. Biege links ab. Сврти лево. Сврти лево. Geh geradeaus. Оди право. Оди право. Wie heißt du? Како се викаш? Како се викаш? Ich heiße David. Моето име е Дейвид. Моето име е Дейвид. Ich bin 22 Jahre alt. Имам 22 години. Имам 22 години. Hallo. Здраво. Здраво. Tschüss. Чао. Чао. Okay. Ворет. Ворет. Prost. На здравие. На здравие. Willkommen. Добре дойде. Добре дойде. Ich stimme zu. Се согласувам. Се согласувам. Wo ist das WC? Каде е тоалетот? Каде е тоалетот? Wie geht es dir? Како си? Како си? Ich habe einen Hund. Имам куче. Имам куче. Ich möchte ins Kino gehen. Сакам да одам во кино. Сакам да одам во кино.
Das ist meine Freundin Anna. Ова е мојата девојка Ана. Ова е мојата девојка Ана. Gehen wir nach Hause. Ајде да одиме дома. Ајде да одиме дома.